Градежна офанзива во Пекчево како резултат на проектот од програмата за рурален развој во соработка со владата, општината Пекчево започна со реализација на изградбата на улица во село Чифлик, улица долга 600 метри со коловозна конструкција од тампонски слој, ситен песок и завршна обработка со бекатон плочки. Во село Панчарево имаме со бекатон плочки направено некаде скоро 2 километри улици. Во село Робово е при крај, значи во завршна фаза улица Пандурска, која што долго време граѓаните ја чека, за до крај на октомври конкретно, може би и порано ќе биде завршени и таа. И во понеделникот почна изградба на улица во село Чифлик, во должина од 600 метри, која што исто така до крај на октомври треба да биде завршена. Од неодамна преку програмата за рурален развој заврши изградбата на две улици во селата Негрево и Умлена од страна на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој. За таа цел се доделени вкупно 4.746.685 денари. Преку Агенцијата за рурален развој ги правиме улиците во село Умлена, тоа не го спомнав, таму завршивме најправо, во Негрево и во Чифлик, а преку Светска банка ги правиме во село Панчарево и Робов. Паралелно со оваа активност, градоначалникот Игор Поповски заедно со пратеникот во Собранието на Република Македонија Сузана Секуловска и представници од локалната самоуправа и директорите на општинските јавни установи и предпријатија се во обиколка на местните заедници Умлена и Робово. Стартуваме од Саблосата, село Робово и село Умлена. Стартуваме со посета, редовна посета пред правењето на буџетот, значи целта е да ги слушаме граѓаните, да ги испочитуваме во делот на милите барања, за да можеме да планираме едните активности, како ние, така и комуналните предпријатија во програмите да ги влепнеме едните барања, нормално во границите на нашите можности. Инаку Општина Пекчево беше активен учесник во акцијата Македонија без отпад.